се захвали намато меѓу шалените след ненака цела утакмица. Ама ги не бутаро важно за кај утакмица да добинава, ентој ке лека са тја атмосфера прецете афирмирена. Прецете афирмирена о пинг-понг ки населба, но за жал, ама Рери Вајля, та ко моменти се не пошука Рамендар, ами не изгубиме утакмица, но на губина е надеж. Што значи ами ни понатака, Катендирина, Кадамаро, максимум Амендар, за да успеја колко е Мари намера со Италија, значи влески прва лига. Па дека развинала предвајтало поуштар, очигледно, мен веќе труди најмето, че со инако бут турнира со организирувани на председатели е Федерација Акоро. Идејќе Мари финансиско ситуацијата Лехарца по-слабо, им джаја ко одредена турнира, и адвајтало резултат со Авдио Чаве, синелен доста утакмице со Хелде Шукар јако, а доста синелен со Хелде слабо. Ама на динамен, аќе, со учество ко турнира, дека на да ја слабо се мон неискусва Маро против Асавке, јака играчија, со тек на време дека ка вако ленгоро ниво. Е паќе, одмака, ќе равије капел, джи Сарининде покрај со веќе и сијамен, јек, со пенала пек бут, позитивно бути таро град началнико. Значи, ово веќе превземи неламен цар клуби, ки смислате финансири неламен и општина, барема ка нас ја починела Мари со работка. Иначе джи преднесо две населјаме финансир Никасар, финансир најмес не Коркури. Секој кој сум мислал дека шај поможи неламен, хенте поможи неламе обштина, заеднички те поможи на Маро клуби, а Маро да ратале правде сари неге. Али кога кава моменти и обштина превземинала са, а Маре недостатоција, те покринал козом со шај, ем козом тале ки можно слаки. Клуби ги енела поишета од деш пионера, ги енела поишета од деш пан жуниора, поишета од деш сениора, значи активни играчија, вежбинаја три пути ки не дала ки школа, а кај ме гјарат со простор ограничимо времеја, вежбинаја само јек сати, ем аменција ем презадоволна, ја ке сатеја дека постигнаја бут, постигнаја. Ко моменти ќе раја о прво тан, мислена дека кали утакмица е веќе ковало дујто тан, надинаеме дека кова беше на успешните влезинаки прва лига од септември починала и наредна сезона дека веќе кова сигурно прва лигаши. Штом ка поевенал пешукар спонзори надинаеме дека кинеламе ја оригинална табле кој те со кој возможинала меѓе те кела надпревајра, бил до каса со кај олаќа, кај некој моменти нудинала па меѓе о селектори е репрезентација Куротари Македонија, нудинала па меѓе талте те обавинал тренинга менцар, со си ангажири моталтор председатели, те обавинал тренинга цело Македонија е само клубја, а мен најмена савко можност да возможина е Манушевскиот тан, хем условија, маса, таа вот е керламент работи. Па договор најме тежате посетина не са ве гаджика, не сале, кој те су и си соодветна масе, за да тубавинале ај ектренинг со ја мегетало, бут значајно. Ко моменти си јамен јек чај со Авлатар и Паланка, Романи, хем келела Маре Клубески, такмичинала пе Маре Клубески, а денес не можност те келело и бидејќи мисли најасен дека треба да келен играч, јасу Италијарца Пошкар, Латар. Повикујнаја, повише чајен, со и силен намера, ака е спортеските те заинтереси немпеем, те дален шанс те хелен сарене. Денеска моето присутство можам да го кажам дека е двострано. Од една страна јас сум председател и на федерација, од друга страна денеска сме тука присутни како представници на клубот Телеком Нец, каде што имавме дерми меч со пинг-понгарски клуб Шуто Ризари. Јас секој пат се радувам кога доаѓам тука. Морам да бидам искрен, денеска особено се радувам бидејќи ме израдува огромниот број на влюбеници кои беа денеска присутни тука и мислам дека можам слободно да кажам дека во моментот дури на ниво на држава денеска овде се појавија најголем број на гледачи. Тоа е факт што радува, тоа е мотив и мој поголем, но и мотив треба и за клубот да биде поголем за уште поголема активност. Дефинитивно, значи утакмицата ќе ја ставам како еден спореден елемент. ППК Шуто Ризари дефинитивно има капацитет да напредува. Тој е главно составен од млади играчи кои што имаат капацитет да напредуваат и тоа е факт. Значи денеска да кажам имавме интересен меч у кој што победи, ајде да кажам, можеби и посрекниот и подобриот, но сепак ова екипа можам да потврдам дека на краток рок има шанса да отиде во еден ранг погорен. Значи каде што веќе ќе треба малку некои подруги услови да правиме во салата за да може клубот да се развива по-нормално. Ние можам слободно да кажам дека главен фокус сега на федерацијата е вложување во клубови кои развиваат и одржуваат младински школи. Значи, тоа е примарен фокус на федерацијата. Можам да кажам дека во моментот пред неколку недели, значи, набавивме опрема која е вредна
во неколку десети цилјади евра и кој што планот е комплетната инфраструктура да ја вложиме во младински клубови, во омасовување на спорта. Ние пред вашиот разговор направивме краток разговор со Јохан, му ја објаснив ситуацијата, нашите фокуси, приоритети и по она што ја денес како го видов тука, мислам дека ППК Шуто Ризери ќе биде еден од клубовите кој што ќе добие поддршка од федерацијата во поглед на пинг-понг инфраструктура. Значи ја дадов ветување на Јохан дека ние за краток рок ќе го поддржиме ППК Шуто Ризери со адекватна тренинг маса за почеток и со определен број на ракети и топчиња кои што сакаме да ги инвестираме во најмладите играчи. Значи ќе единствен услов кој што клубот ќе мора да го одржува на среден рок за да ја задржи у наводници масата ќе треба и да ја доразвиваме со друга опрема нормално ќе мора да ја одржува младинската школа. Тоа е наш фокус. Значи не е дека ние ги забораваме во наводници постарите играчи, не, но мора адекватно да мислиме на омасовување и на создавање малку поголема баса од која што после ќе црпиме квалитет. Дефинитивно овде денеска видов квалитет. Мислам дека и во играчите кои што играат тука гледаме потенцијал кој што ќе се развива. Во моментот на Јохан му понудив исто можност за одржување некои кратки припреми, бидејќи федерацијата го има ангажирано еден врвен тренер од Србија која што важи во рамките на пинг-понгот како далеку поразвиена земја од нас, така да имаме адекватен тренер кој што треба да го користиме. Тој сега во моментот работи во рамките на Национален тренинг центар во Борис Трајковски. Вратите на тој тренинг центар ќе бидат отворени за играчите на ППК Шуто Ризери. Треба да направиме начин како би било и кој формат би го одржувале, но дефинитивно мора поинтензивно да се работи, поинтензивно да се инвестира, бидејќи нема друг клуч за успехот, но она што можам да кажам дека ППК Шуто Ризери ќе добие максимална поддршка од нас, она што го видов јас денеска тука и како број на публика, влюбеници и како број на играчи кои партиципираат во клубот, мислам дека имаме основа за адекватен развој на краток и среден, па и на долг рок.